Повторно се одложи судењето за незаконско реемитување на програмата на Канал 5. Кривично се гонат Никола Тасев и Total TV. Повеќе од година и половина. Според обвинението, повредени се авторските и сродни права на телевизијата. Денеска немаше представник на Total TV. Ангажираната одбрана немала време да се подготви. Судиката рече дека ова е последно одлагање. Следното рочиште ќе продолжи без разлика дали ќе биде присутен представник на правното лице. Ваквиот обвинителен предлог се темели врз цврсти докази, од кои што очекуваме, кои што ги предложивме, очекуваме во текот на постапката да бидат изведени и да се докажат наводите во обвинението. Во однос на денешното одлагање на главната расправа, сметам дека и покрај доволниот рок што го предали судот за да се подготви одбраната, а исто така и да определи представник, тоа не го сторија и сметам дека е во насока на одолговлекување на постапката. Меѓутоа верувам дека судот на следното рочиште ќе утврди покрај динамиката на останатите судења и текот на целата постапка. Очигледно и јасно и многу видливо е дека правното лице Total TV, кој што е членка на големата групација United Group од Србија, сака да одолговлекува, не знам зашто, но предпоставувам зашто, затоа што сите аргументи се на страната на Канал 5 и мислам дека судијата направи максимален напор за во краток рок го презакаже повторно судењето, главната расправа, каде што јас ке треба да дадам исказ. И сметам дека тогаш веќе ќе немаат шанса да го одолговлекуваат и конечно и судијата и сите страни, но и јавноста ќе ги слушнат фактите со кои што располагаме ние, а тоа е дека Total TV, нивниот управител Никола Тасев, направија кривично дело според член 157 од Кривичниот законник на Македонија, а во однос на нелегално реемитување на телевизиска програма.